Ова е само дел од документарниот игран филм на Наима Лили, кој беше промовиран во Центарот за култура во Битола. Се работи за филм прв од ваков вид кај нас. Филмот е изработен во соработка со муфтиството на Битола во режија на Лили. Самиот филм фарс, во буквален превод зборот фарс потекнува е зборот арапско потекло. Значи самиот збор означува фарс. Нешто што е морално да се направи, значи е облигација, некаква облигација. Филмот се сними ова лето, значи 2015 година, е во соработка со муфтиството на Битола, со господинот Плуми Велију. Соработуваме со продукцијата Playback од Битола, значи тие се погрижаа околу снимањето и сето тоа. Ова е прва премиера денес во Битола, ја имаме таа чест и моја желба беше да биде во Битола, сепак е филмски град и се поклопува и со Манаки. Која е главна улога во филмот и секако која тема ја обработува? Главна улога во филмот е Мухамед Рустеми, господинот Мухамед, тој е од Куманово. Во филмот се работи за молитвата, муслиманската молитва, значи молитва која што ритуал некаков да кажам, кој што го практикува речиси една третина од севкупното светско население. Тука се опишува молитвата, меѓутоа не е класичен верски филм, значи е на уметнички стил, се надева многу добар, тоа вие сами ке кажете, на уметнички стил што кажува психологијата од психолошки аспект, од медицински аспект исто така, значи добар опис на молитвата, на намазот да кажам, од тие два аспекти. Што ти инспирираше да го направиш овој филм со оглед на тоа што има една доста во секој случај интересна тема и какви се истражувања правеше во врска со истата? Па вака, уметноста нема граници. Па мислам дека ова тема би ги заинтригирала и заинтересирала сите цело население, без разлика на муслимани, без разлика на вера. Значи ќе ги заинтересира и сите припадници на сите различни вери. Главната улога во филмот ја има Мухамед Рустеми, сценограф е Амелија Јошевска и Семра Насани. Промоцијата на филмот започна со прикажување на видеозапис на пејачот Сами Јусуф и песната која носи универзална порака за љубов, што беше одличен вовед во филмот. Најминатата година беше награден со медалот Уника за филмот Едер Лези на Интернационалниот фестивал на непрофесионален документарен филм Камера 300 во Битола. Единствена порака од сите филмови, тоа е мое мислење, не мора значи дека е така, е љубовта. Значи, љубовта, прво љубовта е према филмот, со самото гледање на филм ти се заљубуваш. Истата порака и овај мој филм, ја има, значи, љубовта прво кон филмот, второ кон религиите, не кон религијата, кон религиите.